Во ова видео ќе биде објаснета постапката за внос и поправка на попусти. Формата е сместена во менито Администрација. При отварањето на оваа форма можете да забележите дека постојат два одделни панели: Избери прв услов и Избери втор услов, кој што се активира во однос на тоа што имате избрано во првиот услов. Тоа се случува ако овде селектирате комитент или комитент тип. Откако ќе го селектирате првиот услов, доколку изберете и втор услов, ќе биде активиран и вториот филтер. Пополнувањето на филтрите се врши на тој начин што или се внесува шифрата директно, или се избира од формата за пребарување. Нека комитент тип е избран од формата за пребарување, додека артиклот се внесе рачно. Потоа во датум се внесува важноста на отпочнување на попустот. И секако датумот до кога трае овој попуст. Потоа кликнете на копчето Следно и во следната форма внесените податоци се визуелно прикажани, без можност за изменување, додека само е потребно да се внесе процентот на попустот во полето Процент и секако датумот на важност. Повторно кликнете на копчето Следно. Сега вршите визуелен приказ на сите внесени податоци, вклучувајќи ги и важноста и процентот. Ако сте згрешили или сакате да извршите дополнителна промена, секогаш можете да се вратите назад. Во спротивно, вршите зачувување на промените со помош на копчето Сними. Повторно се прикажува порака за потврда и прашање дали ќе продолжите со нов внес, односно избирате Да, или пак ќе ја затворите оваа форма со помош на копчето Не.